Нема отстапки од идејата да се изгради крст во општина Бутел. И покрај неуспешниот обид да се постави 55 метарски крст на ова место, жителите на Радишани решиле да ја преземат иницијативата во своји раце. Никој не го видел, но стои насред улица. Во Бутел не ја добија битката, но дрвениот крст во Радишани кажува дека борбата продолжува. А после не ми го ставија, деца си го Радишани. Од општината некој или... А не знам. Знам дека го ставија тука и... Па се насред улица, како да збори човек? Никако не. Пред 2-3 дена баш го видов. Не знам баш. Иако пред само 2 недели токму темелите за поставување крст предизвикаа бура реакции, Радишани со план Б како да се бранат верските символи. Овие две штици наскоро ќе ги замени поголем и железен крст. Не знаем, само тражеле пари, да по улично, кој колку ќе даде пари, да се направи крст поголем, не овој како привизорен. Ја сега кој е, како е, не знам. Ја не беше тука, само комшиите ми кажаат. Ги прашавме минувачите дали крстот е приоритет, но не сите граѓани мислат дека некој ги есапи нивните потреби. Не знам, не ми треба ни па и да не се става, не сам, ни да се става, па не сам. Не треба да сам. Сите викат прво фабрики се правят, а не, например, тие овие што ги правят споменици доле, тие 300 чуда. Ама кој слуша? Они се слушат, ние не слушам. Мене сега ништо, јас сум пензионер. Некои пак мислат дека верските обележја треба да се постават на најударните места. Јас сум, да речеме, на поголеми раскрсници да се стават така, како што беше во Бутел. Тука, меѓутоа, тоа не успеа. Како, што е, тоа понатаму не знам како ќе биде. Па би требало да биде. Крстот не се јаде, верата е наша. Се знае, да речеме, прво е производство, вработување, да нема гладен народ, тоа е тоа. Наместо во Бутел, место се најде во Радишани. Така оваа општина си доби крст, а Чаир си го зачува орелот. Ама не е приоритет тоа. Кој ќе се измешат лончињата дете, така испаѓа.